На програмата на ТР следите директно со господинот Јанко Бачев од Народното движење за Македонија. Реков пред паузата дека уште малку ќе останеме во 2001. Што се случи во Битола со палењето на дуќаните на албанците, турците, муслиманите? Па видите сега, да кажем во принцип секој палење на имотите на луѓето не е добро, али очигледно во тој момент во таа наелектризирана атмосфера, за жал одредени структури во тоа време околу Љубе Бошковски што беа, па веројатно знаел и Љубе Бошковски самиот. Мислам дека тоа беше непотребен луксус да се прави тоа сценарио, бидејќи тоа беше договорена работа. Тие палења што се правеа, за мене е многу повеќе јунашкото се покажува на фронтовите во кај што беа посебно во Западна Македонија. И таму за жал беше катастрофален податокот, ако се каже дека од таа мобилизација што се врши на резервниот состав, катастрофално беше само околу 10% од македонските граѓани се одзва на таа. И имаше доста битолчани. Доста битолчани, најтрагично што тие што требаше да се ги бранат домовите, тие избегаа, да кажеме тетовчани, да кажеме конкретно луѓето што беа од Тетово, таму немаше ни еден во резервен состав. Сите тие 4 резервни состави што се носеа беа од Битола, од Прилеп, сеќавам и некаде од Пекчево, од Берово, тој дел. За жал тетовчани сите ги напуштија своите домови и во главном се преселија во Скопје. Значи во Битола тоа не беше спонтана реакција заради убивањето на полицајците во Вејци, битолчани спонтано реагира, палеа, кршеа. Па видите се, тоа однапред имаше така љубе со тие неговите што беа околу него луѓето, да кажеме. Па вие во таква електризирана атмосфера доволно е малку да се подбуцна, да кажеме, една групација, и веќе луѓето беа толку горчини, посебно во Битола, како што кажавте, и вие повеќе таа маса повеќе не може да ја контролирате кога ќе почнат сите тие работи. Но тука можам да кажам дека, уште еднаш ќе кажам дека во Битола релативно мал е бројот на тоа албанско малцинство, и колку што слушам тука во Битола дури било многу лојално во тој староседелци, бидејќи очигледно на Македонија проблемите ги направи албанците дојденци од Косово, кои што се во голем енормен број во Тетово, посебно во Тетово. И смислата ми беше дека за жал сите кога треба се бранат тие вековни огништа, луѓето фактички што живееа на нив таму во Тетово по Гостивар ги напуштија своите домови. И јас во разговор со нив кога ги имав така некои од тие луѓе, они кажуваа дека ама ќе заврши војната, ние треба повторно да живееме со нив. За мене тоа беше едно така несватливо објаснување како може веќе кога војна се води сакат да ти го уништат имото, да те запалат куќата, што може повеќе да се изгуби. Но очигледно тие луѓе така ја свака работата, и во таа војна, како што кажавте, најповеќе се покажаа луѓето од Битола, од Прилеп, и од источен дел на Македонија, кои фактички ја бранеа државата. Но за жал Македонија имаше капацитет за таа војна, како што кажав, безбедносните сили броја околу 20.000 војска и полиција, но за жал се случија страшните предавства во државниот врат на Македонија. И јас сум го очекувам денот кога ќе за таа вистина најпосле ќе се проговори јавно. Вие гледате се на националната телевизија, до сега нема ни една јавна дебата околу војната. За жал тоа треба да ја градиме иднината, така се пораките нели е од Европската унија. Па не може да се гради иднината ако не се знаат настаните што се случиле, да кажеме. Таа иднина за да се Тоа значи го разбирате Груевски кога кажува дека треба да го знаеме нашето минато кога се враќа на корените на Александар Македонски. Па треба да се разбирате и тоа е оправдано за вас? Па видете сега, македонското... А при тоа да не смете антиквизацијата на никој? Видите, тие термини антиквизација што се спомнуваат во јавноста, така ги наметнаа сега некои... СДСМ? Не СДСМ, него некои дежурни... ВМРО вели дека тоа е теза на СДСМ. Не. И конкретно на Бучковски, кои има лични причини. Тоа се дежурни некои интелектуалци, експерти кои што ги гледаме 20-те години, новинари, кои што добро се офајдија, големи пари се уиграат од одредени центри, странски да кажеме. И тоа се луѓе кои што фабрика некоја. Па тоа се луѓе кои што сега како и крстите вие во ред, ама тоа се тргнуваат од лични интереси. Тие така се определиле, тие 20-те година да кажеме стекнаа добри богатства за Македонија, да кажеме од тие странски центри, и тие континуирано работат да го скршат македонскиот народ. 20-те години не случајно го прават тоа. Од сите страни пријатели сакате да кажете. Не, они пред се работат да го скршат македонскиот народ. Видете сега да кажеме какви дебати се развиваат еве околу името што ги гледаме. Вие да направите такви дебати во Атина, да кажеме. Да излезе во Атина некој грк и да каже па добро, луѓето се македонци, антички македонци, нека се видат Република Македонија. Ја верувам таков на уште од 10 години од телевизија ќе го обесат во Атина. Тука гледате какви гадоти се случија од таа, како сакате наречете, фабрика, петта колона, али како што кажав, тоа сите го прават од своји лични интереси, и тие така се определиле 20 години да работат таа работа. Како Груевски ќе постапи со името, односно во преговорите со Грција? Факт е дека услов не ни беше поставен, тоа не убедува ВМРО, па не, меѓутоа Европа се понагласно кажа дека до декември треба ни да го решиме спорот со Грција.
Јас не сакам да лицитирам со рокови околу решавањето на името, но Груевски ќе има нашата поддршка како Народно движење за Македонија се додека цврсто стои на одбрана на името. Но сега за жал доаѓа Како име? На името Република Македонија. И сега за жал за нас треба да се промени. Тоа ни е јасно на сите. За нас е апсолвиран факт дека името треба да се остане. Кој кажува дека треба да се промени? Овие сега европскиве велат барате решение. Они да, велат барате решение. А ако остане Република Македонија, тоа не е ниту промена, ниту решение, ниту компромис, ниту ништо. Па ние како Народно движење да кажеме сме цврсто на тој став дека треба да се опстане името, а најповеќе што може да се направи, еве се ако се рачна како некоја отстапка во тие меѓусебни односи, Грција може да не нарекува како сака. И сега на прв поглед кога ги гледате на јавната сцена, сите тие изјави од европските авторитети не треба да се сваќаат здраво за готово. Многу побитна е таа политика што се води во позадина, што е невидлива зад сцената. А таа политика пред се, да кажеме, е политика која што нас не е наклонета. Пред се мислам тука на политиката на Соединените американски држави. Бидејќи тие јавни изјави вие ќе ги чуете од американците дека треба да се најдете решение за името едно, но таму има една посуптилна политика што ја водат во позадина тајните служби и која што е правата реална политика, светска политика. Која е? И таа политика јас мислам дека е благонаклонета према Македонија, не се сојат баш така работите, како што кажуваат нивните јавни официјални лица дека треба да го промениме име. Американците паднаа на испитот во Букурешт. Во ред, тоа падна името, ама гледате после Букурешт на Грција беше запалена. Какви демонстрации имаше, какви жртви на полицијата и меѓу населението и фактички им се даде сигнал дека не треба да се играат со, така да кажам, условно кажам, поголемите. И вие ако видовте сега првата реакција на новата влада во Грција веќе е доста умекната. Го укина тоа Министерство за Македонија што го имале носел назив Македонија. Еве веќе последните изјави кажуваат дека се спремни да попушат и од таа црвена линија што е зацртана. Секупно име за секупна меѓународна употреба, но сега ве кажуваат дека може и по таа линија да се направи нешто. Така да тие работи треба да се гледат и во еден поинаков контекст и јас сметам дека правата реална политика што ги движи тие светските процеси на наклонета на Македонија. Зошто Европа тогаш ја форсира таа потреба? За скоро да најдеме решение, бидејќи треба Советот на министри да одлучува кој ќе добиеме датум за преговори. Ние сме притиснати со некаков рок. Не мора ние многу да се осврнуваме на овие изјави што ги дават европските авторитети, бидејќи ние сите знаеме дека од своји различни така историски предрасуди Македонија страдала баш од тие европски држави што Германија, Франција, Англија, од време на Балканските војни, Првата светска војна, ние знаеме која е делила Македонија. И затоа ние не треба многу да наседнуваме на тие изјави и да ги прифаќаме здраво за готово. И во крајен случај мене ќе им биде многу помило ние внатре да работиме, да ја поставиме државата со сите начини како што треба, стандард на население, да кажеме, правна држава, човекови права, отколку да влеземе таму по некоја, да кажеме, по некоја заслуга како за да го смениме името. Оти тоа Европа се една интересна мамка што им се фрла на луѓето. Сега видите, вие сите партии во Македонија, овие големите партии во Македонија играат на таа карта дека фактички веќе еден опиум за народот е таа Европска унија. Се ствара една атмосфера дека ако ние влеземе во Европска унија, сите тука ќе бидат богати, сите ќе водат убави коли, сите ќе имат убави плати, сите ќе работат, што воопшто не е точно. Бидејќи не се луди и тие нивни граѓани таму од тие богати држави како Германија, Холандија, Данска што го полнат тој буџет на Европска унија, па не се толку тие недоветни да го полнат буџетот, па тој буџет да се дели на држави како Македонија, да кажеме, и тие тука да си прават што сакат фактички, корупција, криминал. Затоа што зашто немаме странски инвестиции? Како земја не чувствуваат безбедни, сигурни и од политички аспекти, од безбедносен и од правен? Не е точно дека Македонија, да кажеме, не доаѓаат странските инвестиции за тоа што не сме биле членки на Европска унија или НАТО. СДСМ тоа го тврди. Бидејќи таа, само ќе се надоврсам и нова, бидејќи таа Европска унија, како што кажав, една голема, да кажеме, мамка за македонскиот народ, тоа сега ми заличува како 90-тите години кога се рушише комунизмот. Тогаш тајните служби на тие светски центри, за да полесно го рушат комунизмот, направија во милиони, ископираа милиони цедиња од тој еден филм си играше во тоа време, повозрасни се сеќаваат, Династија го викаа 90 година. И во тој филм Династија имаше убави жени, убави коли, вили, како живее западниот свет. И тоа беше во милиони примероци поделено во земјите на комунизмот. Тајните служби го делеа и им викаа како ќе струшите комунизмот, еве како ќе живеете. Но за жал, еве гледаме денеска, се сруши комунизмот, гледаме дека како живеат луѓето и во Бугарија, и во Романија, и во Македонија, и во Албанија. Значи не треба анблок да ги примаме тие изјави дека нашиот спас е Европската унија.